Во комисијата на историчарите за прашањето меѓу Бугарија и Северна Македонија треба да има барем еден член албанец. Историчарот Зејни Мазлами во емисијата Клик Плюс рече дека во овие преговори треба да се бара нашиот дел од историјата. Те историја не до кркојм песен тон. Трајтојм си пале. Ај кркојм, ај кеми кркуар да има сот. До кркојм песен тон, кеми тпактен си пал е беседим. Пер ду пикат целете премене малар. Пер историн, пер политикен, пер идентитетин, о проблеми дипалеве. Историчарот Насер Мифтари истакна дека албанците се граѓани на оваа земја и треба да се вклучат во процесите кои се случуваат во државава. Сај паркет шкенца си историс, шкенц, а јо нук кркон до ни комисион та вечан сепсе фактот е сај да отфласин вет. Пор на насин конкрет кур шкенцас и прпласа та тем политика, а терашт мендиме им прав, është е мир че тјеми презент на чдо комисион. Псе, сепсе, кркоот компромис, компромиси, нësе është, нën куптон лешим të асај që unë e them shkenc, edhe ajo atëherë çfarë do, pasi jam qytetari këti vendit, dua të jemi kyçur në të gjitha комисионот на те гјита процесите кои се ndodhin на штет. И опозицијата бара во ревидирањето на учебниците во комисијата секако да има албанци. Не важдојм ти тојм ту на Македонија си ни попул и прокошен ве ме ни историј те кои не мсоин те вегели там, дека че ска да бој шиптар, дека че ска да бој аспак Мерилинда си там, прока да бој më tepër me një histori të gënjeshtër dhe të rrëshme e cila u imponohet aty. Sela isto taka reče deka sporat među Skopje i Sofija vo osnova go sodrži prašanjeto za nekoliko istorijski likovi. No problemot e pogolem od toa. Албанскиот политички фактор не учествува во теми со таква важност. Побаравме став и одговор од министерот за надворешни работи Бујар Османино, тој не одговори до овој момент.